Почитувани, пред само три дена, криминалната влада донесе одлука дека владата на Република Македонија, поради некакви заштити и превентива, ќе започне со отстрел на диви свињи на територијата на Република Македонија. Сакајќи да ја дефокусираат јавноста од големите криминални скандали кои ја пратат оваа влада, неуспесите во секое поле, како и особено неуспехот во полето на заштита на фауната во Република Македонија, излегуваат јавно и соопштуваат дека ќе започнат со уништување, тоест отстрел на дивите свињи на целата територија на Република Македонија, притоа истото ќе го субвенционираат за ловџиите, а најсрамно и вклучувајќи ги единиците на Армијата на Република Македонија. Сметаме дека ваков начин на постапување на решавање на проблемот со болеста африканска чума, која, да напоменеме, не е опасна по здравјето на луѓето, е срамна, ниту една држава не постапува вака радикално на ваков начин за решавање на овој проблем, туку за истото постојат закони согласно напишани стандарди кои ги применуваат сите членки земји на Европската Унија. Оваа одлука побуни реакции кај сите друштва за заштита на животни, кои веднаш се екипира и излегува со заеднички став, а кон нивниот став ВМРО-ДПМНЕ го дели истото и ја дава безрезервно својата поддршка, а пред се апелира веднаш ургентно да се прекине со акцијата за масакар на дивите свињи на територијата на Македонија. Не грижат и масакрот на било кое животно, користејќи ги дури и единиците на Армијата на Република Македонија, е само одлика на владеењето и пристапот на една влада кон заштита на животинскиот свет. Ако институциите на власта навистина сакаат да го решат овој проблем, како што напоменав, постојат низа останати мерки. Проблемот може да се реши без притоа да се изврши масакар на животните, што може да придонесе до целосно изумирање и исчезнување на некои видови раси на диви свињи. Особено е важно да напоменеме дека одредени видови на диви свињи се пред се и пред истребување и изумирање. Со овој отстрел неколку видови диви свињи ќе бидат истребени и никогаш повеќе нема да вираат на нашата територија. Ова не е прв пат кога СДСМ врши отстрел на животни во Република Македонија. За жал, сѐ уште не е расчистен масакрот на дивите свињи, што го направија високи функционери на СДСМ пред две години во Јасен, каде се направи огромна штета од неколку стотици илјади евра. Апелираме надлежните институции да се преиспитаат во одлуките и да не го реализираат овој масакар. Отстрелот на животни е најрадикална мерка која не смее туку така да се реализира. Ви благодарам.